Златен даб и Македонски Телеком ви го представуваат супер спектакуларното издание на Охрид Колинг 2017. Суперстар диджеите Афроджек и Хардвел и нивните специални гости на 1 и 2 август на стадионот Билјанини извори во Охрид. Генерални спонзори Златен даб и Македонски Телеком. Генерални покровители Hyundai и Витаминка. Ексклузивен покровител Euroleague. Ексклузивни спонзори Космо и Maja. Влезниците за еден ден и блок билетите за двата фестивалски дена се во продажба преку продажната мрежа на Купи карти за сцени из цела Македонија и југота. Хедлайнерите на Ultra Music Festival и Tomorrowland. Феноменалните диџеи Афроджек и Хардвел за прв пат во Македонија и тоа за Илинден во Охрид. Најголем настан ова лето во Македонија. Avalon Production.